Radio Skopje, radio teatar za deca. Veljko Nedeljkovski, plovidbata na Bibisek II. Srede okeano, kje te vidi brano, zamisli ja sonija, zemlja ta krapolija. Koji se osmeluva toliko rano da šetan iz dvoreca i da go kine moj kraljski son, kako najteno pamučen konec? Pa su, jas, vaše visočestvo, verni od sluga, činčom čajnik, pladne ve budam. Dobro utro, naš predobar vladetelu Bibisek II od Kramponija. E, kaži mi, kako go počna den od vernite po danici? Kako obično, se turka dvoredovi za mleko, enegi pod drvo to stoja su zinati usti i čeka vetro dotkine nekoj kokosofore. E povikaj mi četvorica da gi prašam za zdravje. Već je gi povikav, odvaj gi održu vam budni, tripati mi zaspa na šareni od kilim, stružat kako da ima pilavo nosot. Ajde, ajde, raskažuvaj, koji si, čiji si, od kade si, kakov si, zašto si. Ajde, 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 pobrzo, da ne ti izlekuvam zborovite so ribarska mreža. Roden sam na ovoj ostrov, ne rabotam ništo, jadam se. Buden sam koga ne spijam, no to redko mi se slučuva. Moj od pradedo ima 126 godini. Тој се бричи еднаш на секој 20 години, а во останато то време не носи брада. Баба ми не мисли наскоро да умре. А кога беше жива, ми месеше праз од зелник. Најмалиот брат уште не е роден, а средната сестра сонува да се омажи за теме и да стане кралица. Земја за жена височенство многу е грда. Дрдрка! Зошто лицето ти е црвено само од едната страна? Простете, го заборавив одговорот. А јас го заборавив прашањето. Чинчон, зошто едниот образ ти е бел како козјо сиренце, а другиот црвен како печен рак? А, тоа! Спијам на десната страна, а кога ќе опече сонцето, ме мрзи да се свртам. Чинчонг, дај му еден златник и пушти го да си оди. Жалам, височество, но благајната ви е празна. Е, тогаш, земи му еден златник и заклучи го во затворот. Каде ти се ушите, добар човеку? Немам уши. Кога бев дете, не слушав никого и ништо. Ушите постепено ми се смалија, а потем сосема исчезна. Но многу сакам да зборувам. Затоа устата ми е голема. Аха, чекај да измерам колку. Приближно колку челуста на кит кога ќе зине. Ти ме развесели. Чинчонг, дај му еден чамец до вечер да ми улови еден кит. Нека биде долг. Точно 7 метри и 15 километри. Настинка? Исправка. Сантиметри, ваше височество. Да, да, да. Да, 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 секогаш ги мешам мерките за тежина. Кого гледам? Третиот поданик е мојот приватен учител по музика. Учителу никако. Ти многу ме измачи кога ја учевме буквата Ре. Нотата Ре. Сонце наше пресветло. Добро, добро, добро. Чинг-чонг, запиши. Учителот по музика од сега ќе му биде помошник на готвачот. За сечење кромит и за лупење лути пиперки. А четвртиот поданик молчи? Молчам најсилно што можам. Само денеска заштедив 300 зборови. Кога ќе отворат банка за убави, а не кажани зборови, сите ќе се ги ставам на штедна книжка.
Па да видиме кој ќе биде богат, вие, ваше дебело височество, или јас, скромниот поданик, молчи-толчи. А, овој кове заговор против мене. Каде си седнал, престолот не е за гости. И намигнуваш на мојата кралска круна од воденичарски камења? Што? Од скапоцени камења, милостив господару. Да се протера од кралството? Па што сега? Не можам целиот ден да бидам добар, треба малку да бидам и лош. Ама напорен ден. Чинчонг, тебе најмногу ти се лутам. Па ти ми ги исполнуваш сите желби, остави ми барем една. Мене ми е здодевно. Еве сега нешто сакам, но не знам што. Ајде, погодувај од три пати. Посада? Брат? Патување? Да појдеме, татко крал, и да го разгледаме светот. Охо, одлично, се сетим. Кога поаѓаме на пат, попладне? Ваше височество, па невозможно. Знам де, за толку кратко време не можам да го подготвам куферот. А што мислиш, чајниче, дали светот е голем колку мојот дворец или пак помал, а? Шето кралство со водени граници, убаво си живеат илјада поданици. Само еден поданик за помош се јави, а се што ќе добре тој обратно прави. Подава четка за бојо супање ми подава чека. Клинци јас да сховам со секира да го шија. Педрото за дување, ставчиња од трска за гата да нова. Кото гази вода шлапка се изходи една капка. Сепак напредуваме, утре ќе патуваме. Верни мој поданици, дојде секундата да се разделиме. Часот, ваша милост. Значи светот копне да го запознае мојот голем ум, да ги чуе моите мудри изреки. Патот е долг, широк и висок. Мене и мојот мрзлив слуга Чинг-Чонг не очекуваат многу опасности. Може би ќе потонеме како камче во океанот и никогаш повеќе нема да се вратиме дома. Или пак ќе го свртиме светот како со рингишпил и за неколку дена пак ќе бидеме меѓу вас живи и здрави. Оданици, не плачете! Ви оставивме едно вреќуле со разни семчиња, 100 копачи, 50 прскалки за вода, 1000 нови јадици за риболов. Дувајте, поданици! Потребен ни е ветер! Не толку силно! Направивте бура! Чајнику! Ќе бидам скромен. Јас ја задржувам само кралската титула. А се друго великодушно ти препуштам тебе. Ќе бидеш слуга, готвач, морнар, лекар, рибар и стражар. Леле, ама брзо пловиме. 100 милји на час, 10 милји на ден! Сакам да патувам, што да се рече,
уште одете кога бев мал, но една мисла назад ме влече, дали ке можат без својот крал. Западо, исток и југосевер, гусарски брод брзаво напад. Гусари! Навиди код гусари! Легувајте, ваше височество! Што се пренешувате? О, ама чуден дурбин. Наместо да ги зголемува предметите, тој ги смалува. Или пак ова е некој гусарски брод со кој пловат джуджиња. Свртете го, дурбин од височество. Се цирка низ малото окце, а големото око е напред. А, гледам, црно гусарско знаме. Тој што го нацртале на знамето, воопшто не е убав. Тоа е мртовечка глава, господару. Не стигнуваат. Префрлуваат дрвено мовче на нашиот брод. Кој им дозволил? Бргу, бргу, најди ми ја кралската круна. Од неа ќе се испашат и понизно ќе бараат милост. А круната ви е на главата, височество. А, каде ми е главата? Еве ги, четворица гусари, ваше височество. Прв доаѓа капетанот. Овде ќе ги примам, но дури во 11 часот. Нека почекаат. Кого гледам? Две накострешени папагалчиња што ги наврнал тропски дожд. Вие двајца, ке се биете или ке се криете? Да се биеме кога? Не сме се скара, леле. Запрете го, тој тапан ми оди на нерви! Немам тапан. Моите вилици штракат од страф, мислев, од студ, сакав да речам, од изненадување, ве предупредувам, од лутина! Овој дебелко знае ли да зборува? Како се ви каже, буренце, одговарај или ке те стркала во океанот? Не чешај го јазикот, капетане. Тоа е кралот Бибисек Втори, господар на земјата Крампорија. Добро, ќе му простиме. Еве, капетане, клекни и бакни ми го палецот од десната нога. И внимавај на ноктот. Таму сум скопотлив. Многу е смешен. Тој што го бакнал гусарското знаме, не може да бакнува неизмиени нозе. Е, за оваа навреда те предизвикувам на двобој. Прифаќам со особено задоволство. Премногу чекаше со одговорот. Пупу, не важи. Ушај ваму! Ке се биеме со мечови и тоа на врвот од катарката. Не можам, имам варто главица. Ушај ваму! Гусарскиот капетан Славожед не ги сака кукавиците. Кој? Славожед! Славожед? Па зошто не дојде самиот туку ми испраќа глупови гласници? Славожед стои пред тебе, глупца! Па зошто стоиш, седни бе, капетане, седни? Да? А кои ти се овие момчиња? Нека седнат и тие, изгледат многу изморено. А ако се болни, ти им дадеме по една чашка рум да закрепнат. Деца, дечиња мој, избегале од дома, па талкате по океанот. Еден по еден, кажувајте ги имињата. Немам дом, а врановите ми се лулашка. Гусарот преврзано око. Специјалист за лажење. И кога ќе речам А, сигурно мислам на буквата Б. Зум-зум. Бродот ми е дом, а мечот најверен другар. Гусарот, ормовски нос. Ненадминат крадец. Можам да ти ја снечам мејцата без да ги допрам кошулата и джемперот. Там. Не барам злато, туку лек против настинка. Гусарот, вечно бос. Брз сум како мачка, како мачор.
За 3 секунди слегувам од катарката, ако паднам, може и побрзо. Тип, тип, шмрк! Оста! Оста со тие приспивни приказни! Не ми е сладка ваква победа без мечување! Жалам, не понесов меч. Имам еден во дворецо тама и им го оставив на децата да ги осрат моливите за цртање. Извинувам, друг пат нема да се повтори. Момчиња, дайте му меч! Земам се средниот. Лелеаме остар. Ајде, повнимателно со овие играчки, некој може да се гребне или да се исече. А како се држи молам? За рачката, за рачката, смешко! Јас, ова ние, мислам, се предаваме без борба. Што? Нашиот брод е и ваш. Чувствувајте си се како дома. Не! Не! Прво мецување! Нека те замени слугата! Право! Одлично решение! Чајнику, покажи му новој фалбаџија. Ако го победиш, нема веќе да те викам твоја нискост. Мрани се, капетане Славожет! За тебе почнува последната борба! Не плаши се, синко, тоа што го слушна, не е греботевица, туку јас посилно се насмем на борба! Добар удар, момче, момче, секоја чест! И ти не си лош борец, капетане! Внимавај! Внимавај да не се лизнеш на корупка од банана! Некој постојано ги фрла на палубата, ако не е крало! Не! Јас повеќе јадам урми! Сонцето зајде, одминува денот, борбата се уште трае. Зунат мечевите, ако је подобар, се уште не се знае. И месечината, зирна од небото, над водата та се злави. Се брани слугата, а капетанот сама на тријада пати. Не може кралот ни туда гледа, трепери како кутре. Мрак и ова борба ќе биде одложена за утре. Момчиње мој, кажете, победник кој? Ти, капетане Славожет, сега се наши пленици! Ваше височество, кој е победник? Само ти и никој друг храбар, чајнику. Овие четворица за казна нека лупат компири за вечера. Слушнавте ли, момчиње мој? Тие го признаваат поразот и не канат на вечера. Да прифатиме или да одобиеме? Може, но пори да испиеме едно буре рум. Скриено е под јажињата, но јас го забележам. Јас ке го кридам, а вие зинете. Чекај! Испив 4 голки. Има некој чуден вкус, како чорба од сунгери, зачинета со боцки од морско еже. Будали, тоа е моето мастило. Го понесов да ги забележам доживувањата на кралот. Црвено мастило направено од сокот на дрвото. Рангутангу. Со него се пишува само вистината. Ако сакаш да чкртнеш и најмалечка лага, мастилото веднаш станува безбојно.
Кутриот јас. Не можам веќе да бидам лажко. И капетанот се расплака поради мојата горчлива судбина. Доста, како да не? Плакам јас поради себе. Затоа што сум еден нестрехен гусар. Никој до сега не се сетил да ги запише моите доживувања. А толку сакам да бидам славен. Песни сакам да се пеат за мене. Без страв и трепет од овде до островот Трипами. Запени в 50 бродови. Имам закопано 51 сандак со скапоценности. А се ми е попусто. Луѓето не измислија ниту една песничка за мене. Тоа е неправда. Голема толку, колку океански брат. Запри ги солзите, капетане. Ја поплави целата палуба, ќе зудави ме. Па потогаш пливајте или напишете песна за мене. Веднаш!